Како одговор на предизвикот што го постави Американското министерство за енергетика за креирање поефикасен камион, тамошната филијала на Volvo го конструираше концептот наречен Супер Трак 2. За него инженерите на шведскиот производител тврдат дека, благодарејќи на подобрената аеродинамика, употребените материјали и технолошките решенија, е за дури 134 одсто поефикасен од еквивалентен камион од 2009 година. Кабината, која е нешто пократка од вообичаените, има клинеста форма со заоблено ветробранско стакло, а за намалување на тежината за дел од погонските системи се употребени композитни компоненти. Опремен е со 48 волтен хибриден систем со интегриран стартер кој делува како генератор. Иако овој камион ќе остане само концепт, искуствата од него ќе бидат применети кај сериските модели.